би го поздравил обраќањето на еден адвокат, доколку не беше лично заинтересиран за тоа, кога објави дека јавниот обвинител на Република Македонија е надвор од процедура избран. Значи, повикувам, ако е тоа така, како што беше објавено дека имало доволен број пратеници присутни, па потоа повторно се гласало, морам пластично да ви образложам, тоа би значело, ако е така како што тврди адвокатот, значи не бев присутен на седница на собрание, ако е така пренесено на терен на работење на Судскиот совет, тоа значи дека ако во салава овде се присутни 11 членови на Судски совет, а потребно е двотретинско мнозинство, 10 членови да гласаат за да биде избрано некое лице, а гласале девет, јас немам право да го повторам гласањето се додека 10 не гласаат. Тогаш кандидатот не е избран, едноставно. Тоа е барем многу јасно, мислам на сите вас ви е јасно. А според тврдењето на тој адвокат, во салата на собрание тогаш имало 61 или повеќе пратеници.